За 7% пониска цена понудила ЕСМ на денешната аукција за електрична енергија. Државните електрани понудиле најповолна цена од 36,1 евро за мегават час, што е за 7% помалку од лани, кога ЕСМ понуди сума од 38,8 евра за мегават час, потврдија за Канал 5 од Евана. Во регулаторна се уште ги чешлаат барањата на енергетските компании кои побараа значајни поскапувања. Новата цена ќе биде позната веќе наред недела, но она што охрабрува е дека таа во најголем дел ке зависи токму од денешната понуда на државните електрани. Председателот на регулаторна комисија за енергетика Марко Бислимовски претходно тврдеше дека барањата нема да бидат прифатени, а првичните анализи им покажале дека ако барањата се прифатат, трошоците кои ги имаат домакинствата сега за сметки од 1000 денари ке се зголемат за 50 денари. Она што е познато е дека ефтината тарифа сигурно ќе остане, бидејќи ниту една од енергетските компании не побарале нејзино укинување. Од 1 јули најавено и намалување на ДДВ-то на струјата од 18 на 5%. До година тоа ќе се зголеми на 10, а од средината на 2023-та ќе се врати на 18%. А за граѓаните полесно да ја надминат кризата, од независниот синдикат на камионски транспортери побараа дополнителни олеснувања кога е струјата во прашање. За да не дојде до понатамошно осиромашување на граѓаните, бараме од цената да биде од страната ангажираната моќност во висина од 33,33% и да се намали цената на струјата за додатни 15% заради надминување на така наречената ковид криза. Новата цена на струјата ќе важи од 1 август годинава. Лани, по барање на енергетските компании, струјата поскапе за 7,4%.